Здраво, здраво, Цвајнштајн, што е следниот час? Математика. Математика за пето оделение. Математика за четврто оделение. Да. Здраво, учителе. Што ќе Здраво. учиме денес? Денес се клучиме тема геометрија и решавање проблеми. А наставна содржина, аглите се мерат со степени. Може да сега да пуштиме презентацијата. Само момент. Математика. Значи да се посетиме. Што е ова тука? Кој ќе ми каже? Ова е права. Права. Права, браво. Права М. Права М. Точка А. Точка А. Точка А. Браво, ученици. Значи полуправа е. Ова е полуправа, а ова е права М. Одиме на следниот слайд да видиме што е агол. Значи аголот се состои од два крака. Имаме крак Ајдана, крак А и Цвајнштајн. Крак Б. Крак Б. Браво. Одиме понатаму. Теме. Што е оваа точка тука, дечиња? Теме. Теме, браво, Ана. Што ги сврзува краковите? Како се обележува темето? Теме О. О. Идеме понатаму. А ова тука црвеното, дечиња, Е аголот. ова е аголот, но ова е внатрешен простор. Значи што го пополнува агол. Е сега вака. Значи е внатрешна област на аголот. Идеме понатаму. Еве како се пишува. А. Еве сега. Состав на аголот. Од што се состои аголот? Аголот се состои од два крака. Со што ги обележуваме? Со мали букви. Со мали букви. Така. Треба да се Аха. врати назад. Може да се врати? Ајде, Веднаш. ајде да се вратиме назад. Јас се реков дека е многу нежен екранот. Нежен. Овака. Пријем да го ја нежам. Сме кај Само малку надоле. Ево, состав на гол. состав на гол. Значи, од теме, секогаш е во средина го обележуваме со голема буква. Што кажавме? О. О. Натрешната област на аголот, како се вика? Ева, Помеѓу двата крака. Значи, еве, може аха, така е. еве, Агол. еве агол. Идеме понатаму. Имаме повеќе видови нагли. Така. Ова е остар агол. Значи исто така се обележува со теме, крак А, крак Б. А секогаш темето се обележува со О? Секогаш темето се обележува со О. Интересно, ова не сум го знаела. Имаме одиме понатаму. Тоа е остар агол. Исто има прикажано овдека повеќе остри агли. Ева, вака можеме да поголемо. Одиме понатаму. Значи, правиот агол е од 90 степени, остриот агол е од помалку од 90 степени. Се додека ние поминеме степенот до 89 до 90 степени, тогаш е прав агол. Се што е помалку од 90 степени е остар агол. Еве може да им прикажеме на овој Да, тоа ќе го оставиме за подоцна, за да може да цртаме, ќе ми помогнете. Се разбирам. Еве го правиот агол. Значи тоа ќе го збориме, прав агол е од 90 степени. Во сега крак А, крак Б. Б. Еве го тој момент Ана што праша дека секогаш темето се обележува со О. Одиме понатаму. Кој агол? Кој ќе ми Тоа каже? е тапагол. Браво, Цвајнштајн. Крак А, крак Б и темето се е Значи, повторно. остар е седур не стигне до прав. Кога Тап ќе го надмине прав, станува тап. Токму така. Сега, од правиот агол, кога ќе поминеме на 90 степени, тогаш е Тапагол. тап агол. Токму така. Крак А, крак Б, одиме понатаму. Значи, се уште се спушта и се уште е тап аголот. Не заборавајте. Одиме понатаму, исто е и ова тап агол. Се до оној момент, додека не стигнеме, исто и оваа слика е со тап агол. Што е ова тука, Ана? Рамен агол 180 степени. Рамен агол од 180 степени. Браво, Ана. Одиме понатаму. Овдека веќе завршуваме со презентацијата, затоа направивме
слики преку хамер, може овдека Да. поблиску за да може Ајде. да им помогнете. Да. Значи аглите се мера со степени. Така. Овде ќе има прикажано Агол. агол. Кои се вие букви, Ана? А и М. Значи вие Тоа се се краци. правите. Така. А и М. Сега. Кај остар агол. Намерно ги направив со, значи ова е остар агол, што кажеме помалку од 90 Помалку од 90 од степени. 90 степени. Значи еве го остриот агол. Сега ќе ми треба маркер, Да. овдека го немам или фломастер. Сега ќе Со кој маркер ти? Се може каков било маркер, само за да може да ги пополниме. може и ваков. Може и Тоа така. ми пишува. Сега, Лошо. прв ќе иде. Извинете, ете бидејќи го ми тој пишува. црниот. Ова. Добро. Аха, ете го. Еве го тој црно. За да може да им објасниме на учениците, Така. овдека се прикажани остар агол помалку од 90 степени, Повеќе. повеќе, со тоа што вие ќе ми помогнете, за да може да ги досртаме. Затоа јас намерно ги напишав со испрекинати линии. Добро. Повели прво Да ги сретаме Свајнштајн. сите. Ќе дадете Една. ти Јас една. два. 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 Одлично. И ќе оставиме можности за Ана. Малку и за Ана. Токму така. Таа малку да поцрта. Во ред. Јас знам дека вие многу било срдате, затоа и го направив се тоа. Погодарам. Еве еден. Одлично. Еве Ајде и уште последниот. Ајде уште последно. Аха, ќе ми ги оставиш тие измеѓу. Секојаш- Те покомплицираните. А, добро. Ана е одлична ученичка како и ти, така да не е проблем за да се Ништо снајде. не е Токму комплицирано. така. Значи, ги поврзувам острите агли. Опа. Остри така, така. Браво. Еве, например. Одлично, сега повторно Свајнштајн ќе го повикам. Бидејќи другите ученици во моментов работат, да не ги деконцентрираме, да гледаат внимателно. Гледајте. Гледате внимателно. Оде, каков беше овој агол? Остар. Остар агол, браво Ана. Значи одиме сега, ова веќе го знаеме, правиот агол секогаш има нели 90 степени. Можеме тоа да го запишеме? Може да го запишеме. 90 Степени. Одлично. Одиме на следниот агол. Како се вика на овој агол? Овој агол се вика тап агол. Тап агол затоа што има повеќе од 90 степени и се до оној момент додека не стигнеме до 179 степен, да не преминеме 180, бидејќи 180 степени Станува рамен агол. Станува рамен агол. Сега повели Свајнштајн да ги нацрташ повторно две одбори кои сакаш. Две. Тапи агли да ги нацрташ. Бидете внимателни ученици. Еве еден. Еве два. Браво, Свајнштајн сега Одлично, повели следна сум јас. Ана. Вие сте биле одлични. Еве, Со еден. математика петка. Веќе е пишана. Не, јас веќе ќе напишам на другата рака. А? Еве, Браво, одлично. 4. Каков агол беше овој? Тап. Тап. Тап агол. Сега, одиме со рамниот агол. Рамен агол е од 180 степени. Можеш Свајнштајн да ми помогнеш да запечеш 180 степени. Може, се разбира. 180 степени. Сега, која табла не е слободна за да може да цртаме? Може да ги извадиме Може, овие, например, одлично. ако веќе не ни треба. Не ни треба, завршиме значи со презентацијата и со хамерот. Да не ви треба ножички, не? Да, добро. Супер. И ќе избришеме таблата, ќе Да, нацртаме. може да се избрише Јас таблата, ќе за го тоа направам време тоа. ќе нацртаме, ќе ни треба само вака. Ова функционира. На кого ќе му дам сега оваа обврска да нацртаме полн агол. Полн агол. Полн агол од 360 степени. Оу. А, па тоа би било само... Тоа би било. Значи, аха, добро, јас може да го направам тоа. Токму, еве, Ана ќе има можност да како. нацрта полниот агол. Само земи такво, да не е тоа, да не се брише тоа на после. А, не се брише тоа, значи ни Па ќе треба си измачам за таблата, еве го. Одлично. Значи, ќе имаме една права фактички, Браво, Ана. со теме ова, Браво. права. Бидете внимателни ученици. Овде имаме нула, нели темето Се ова е обележува. О, извинете. Одлично. И сега, овој агол цел, така, е 360 степени, така? ке може ли само Како се обележува, ми кажете? вака се. Ова мислам дека функционира. Функционира, да. Јас вака даснам за да може да гледаат Еве, јас ќе учениците. ви помогнам. Ајде, така, повели ова. Вака се. Ајде,
Гледате внимателно ученици, ова малку се мрда, ќе се моторно дури мислам дека со слободна рака ќе го нацртам, Да, ќе го нацртам поубаво. Ќе имам ова маркера само. Благодарам. И да избришеме таблата, јас ќе го нацртам со слободна рака, мислам дека така ќе биде пофункционално. Бидејќи ова не е нацртам или сам? Па може тоа. може, до овде, одлично. И ова тука да се избриша. Значи, ќе демонстрирам полека за да може внимателно да ме гледате. Значи, почнувам со агол, стигам до средина 90 степени, продолжувам понатаму 180, продолжувам понатаму 270 и продолжувам понатаму 300, повреди све нешто? 360 степени. По запишувањето 360 степени. Одлично. И сега, задача за дома. Од сите агли што ги прикажаме и за презентацијата, и на камерот, и ова тука што го вежавме, ќе треба да насрдате 3 тапи агли, 3 остри агли, 2 рамни и сето тоа да го направите во хамер. Значи не да биде во тетрадка, да биде во хамер и потоа ќе треба да се достават до наставниците. Одлично. Може ние да пробаме тоа наместо да им помогнеме еве на Може, учениците како се прави тоа? сега ќе продолжиме за да им помогнеме на учениците, ќе го избришеме сега овој агол од 360 степени. Така. Сега ќе почнеме без да гледаме презентација и хамер, да го правиме ние тоа сами, за да може да го повториме. Цвајнштајн, сакаш прв Па или? би се обидел. Прв сега ќе почне Цвајнштајн со прав агол. Прав. Да им покажеме на учениците прав агол како се црта. Добро, прво треба да има една права. Браво, Цвајнштајн. Еве права. Малку се мрда таблата, не е Се страшно. мерда малку таблата и Цвајнштајн, ова ако малку ти Јас ќе треба- ја задржам со ногата. ми треба нов фломастер само. Па можеш од така. Еве го. Значи ова е права. Направете. Ајде да идеме Може да сега искористиме. Се разбира. да направиме прав агол. Од колку беше прав агол? 90 Цвајнштајн? степени. Браво, 90 Ево. Тука степени. значи еве ни ги степените. Еве ги степените и само Наоѓаме сега каде правиме се полукруг. 90, Правиме. Обележуваме. Каде Гледате е 90? внимателно дечиња. Сега значи можеме и од Да, се разбира. да почнеме. Опа, за да видат дечињата како се. Само уште да Чове го 90, завршиме. само да ја завршиме. Правата. А правиот агол може да запишеме 90 степени. 50 Кај степени. Степени. Браво, Цвајнштајн. Сега да продолжиме со Ана, Може? да напишеме остар агол. Како Остар. беше остар агол? Беше Помалку од 90 степени. Помалку од 90 степени. Само Браво, да го Ана. избришам. Може слободно да се избрише аголот од правиот агол од 90 степени. Така. Значи, Гледате внимателно и слушате ученици. извинете. Нема проблем. Прво цртаме една права, темето го Обележуваме. обележуваме со О Со и имаме права А, например. Сега, еве ќе го искористиме овој сега елемент. значи што треба да правиме? Да биде Помалку од 90 степени. помал Значи, од 90 степени. Значи може да почнеме ајде од овде нека биде Може да биде 85. 85 нека биде. ете така. Да може да се гледа убаво пред малиот екран. Така. Одлично. Ова може да напишеме М права и овој Ова е внатрешна област на внатрешен простор. натрешен Значи, простор. иако скоро изгледа како да е прав агол, сепак не е бидејќи е помалку од 90 степени. Браво, Цвајнштајн, браво, Ана. Сега, продолжуваме понатаму со Цвајнштајн за да видиме, да го насртаме уште остриот агол. Одлично. И го избришеме сега овој тап агол. Сега тапато, така? Сега ќе насрта Цвајнштајн тап агол. Ајде, Цвајнштајн. Еве, Значи, за овој утро што го направивте, имате двајцата петки. ви благодариме. Еве една права. Браво. И сега што треба да направиме? И сега треба да Ана како го имаме... обележи? Со што го обележи? Ха? Ајде. Ана. Цвајнштајн или А, Цвајнштајн е сега? Со А. Браво. Еве, Со мала буква. Со мала буква се А разбира. темето? Темето со О. Со О. И тука една точка малку да се познава повеќе. Еве го.
Во ред. Браво. Сега само треба да е аголот поголем од 90, значи било каде Браво, Цвајнштајн. Еве ќе го ставам за да се приметува. За да се повеќе. приметува, значи На може да 60. биде така. Тоа не се 60, 120. 120 степени, сега може да Еве цртаме. и ќе го направиме и аголот. Так. Можеме и вака да го обележиме. Браво. Како се вика овој агол, дечиња? Ова е тап агол. Тапал. Така. Тап агол. Ајде сега уште една ќе остане да завршиме со рамен агол. Може. Да го, Еве. да го избришеме сега тапиот агол. Јас ќе го избришам. Вие одлични сте биле. Ние сме тим. Затоа јас Учиме. гледам дека зошто тука многу убаво се предавало во ТВ училница. Сега цртаме Имаме. дечиња Права. рамен агол. Значи ова е О, ова може еве М да ни биде. И Може сега значи по ваш избор да се напишете со која буква ќе обележите. гледаме 180. Значи рамниот агол колку рековме? 100? 180 степени. 180 степени. Браво, Ано. Ајде се само да го довршиме до крај. Значи права, ова ни е рамниот агол кој што е 180. Видовте дечиња? Браво, Ана. Ви благодарам, наставнико. Ние може да одиме со еден краток джингл и да одиме со следниот час. Да не забораваме за домашно. Така е. По 3 остри тапи, 2 рамни агли да се направат на хамер и да се однесат до наставниците. Да, и може еден полн плюс да Може и на кој полно сака. 360 степени. Ваш избор. Значи агли да се цртаат агли, повеќе да се, тоа е домашната работа. Одиме со еден краток джингл и се враќаме После со гледаме наредниот за час.